Според мене, овој споменик во Кочани е најубавиот споменик во нашата татковина и искрено е најубавото нешто што имам видено. Прекрасен е мозаикот на Чемерски, значи прекрасен. Само јас имам неколку прашања што сакам да ги поставам. Зошто сме дозволиле да се случува нешто вакво и нешто вакво и нешто вакво и нешто вакво? Реално сметам дека треба да се грижиме за нашето културно наследство, бидејќи културната интелигенција е многу важна и така најдобро ќе не препознаваат во светот. Ова е споменик од толку големо значење, исто како што би била, не знам, Ефеловата кула или статуата на слободата во Њу Йорк. Значи, мора да научиме да ги сакаме и да ги цениме нашите работи, работите што ги имаме дома. Бидејќи, баш тоа го кажав сега, да беше ова во Шпанија, нацртано од Пикасо, ќе имаше и чувар и никој немаше да смее да се доближи. А ова е нашиот голем уметник Чемерски и ова е навистина огромно уметничко дело кое што мора, мора, мора да го заштитиме. Мора да го негуваме нашето културно наследство. Значи, ова не смее да се случува. Апелирам до младите навистина да не го прават ова, бидејќи некој вложил труд, напор, имагинација, љубов и создал нешто што треба да трае.